Јас сум отец Пимен, митрополит на Македонската православна црква. Кога зборуваме за говорот на омраза, секако не можеме да најдеме во себе никакво оправдание за да го користиме, но страстите кои владеат во нас како луѓе знаат да не воведат, да не доведат до таму, да не се почитуваме еден со други и да не се познаваме и да одбиваме да се запознаеме. Доколку само го направиме тој чекор, да се запознаеме едни со други, тогаш би исчезнал тој говор на омраза, затоа што тогаш би дошле до оние Христови зборови, во кои што Христос не поучува дека да не треба да му го правиме на другиот она што не сакаме нам да ни го прават. Кога би го спровеле тоа во нашите животи, тогаш би изразиле таа желба за запознавање едни со други и тогаш би исчезнал тој говор на омраза, кој секако нема место во нашите животи. Јас сум Мерсиха Смаиловиќ. Омразата е одлика на слабите, а љубовта на храбрите. Јас ја одбрав љубовта. Hate is weakness.